Ние се наоѓаме токму во вториот дом на психологот и психотерапевта магистер Хаџиванова, поточно во Неокортекс, Центарот за психотерапија, психодиагностика, тренинг и едукација. Токму со неа ќе побараме од неа помош, односно одговори на некои прашања кои што си ги поставуваме, кои што нашите гледачи можеби си ги поставуваат на тема врсничко насилство, односно булинг. Најнапред, добро утро. Добро утро, добре дојдовте. Знаеме што е булинг, го објаснивме тоа, нашата колешка, односно Анастасија веќе го објасни. Верувам дека веќе поголемиот број од нашите гледачи знаат, затоа што е веќе тема која што се зборува актуелно периодов. Најнапред би сакала да ве прашам, како треба да препознаеме булинг, како да препознаеме дека нашето дете е жртва на булинг? Па како што рековте, добро е познато што е булинг и познато и дека тој знае да трае долго време, односно да се повторува тоа насилничко однесување, агресивно однесување во подолг период врз едно дете и секако дека тоа прави психолошки бихевиорални промени кај детето кој што може би на почетокот не, меѓутоа после извесен краток период ќе станат забележливи и за родителите и за останатите членови од семејството. Тие промени најчесто се манифестирани низ едно повлекување, изолација, намалување на желбата за социјализација и дружење, промена на секојдневните навики, можеби многу често и промена во школското поведение и намалување на оценките. Исто така може да се забележат, особено кај помалите деца кои се жртви на тој физички булинг и повредување, да се забележат се почесто модрици по телото, можеби скинати книги или можеби родителот или бабата и дедото ќе забележат дека на детето се почесто му недостигаат некои предмети кои што детето претходно ги имало. Доста чест е и булингот кој што е во форма на изнудување на пари. Сум го сретнала неколкукратно во мојата практика, што значи може да во домот да почне да снемува пари или детето да бара се повеќе пари од своите родители, а да нема баш рационално објаснување и логично каде се потрошени тие пари. Исто така, значи, може да се јават и промени, например, во исхраната. Децата знаат да изреагираат и со се почести поплаки на болки во стомачето или главоболки. Така да тоа се невротски, соматски симптоми кои што детето ги манифестира. Дефинитивно многу чест е и отпорот кон училиштето, односно се почесто доцнење, избегнување, може би и разболување или симулација за разболување, се со цел да се одбегне таа средина каде може би се случува тој булинг. Во однос на адолесцентите, односно повозрасните деца, како што си ги викаме, може да доминира и една подепресивна симптоматологија, која што може да допринесе и до, може би, себе повредување или пак и злоупотреба на психоактивни супстанции. Така, споменавте многу примери, наведум некои личат како да се обични, а не можеме да препознаеме дека станува збор за некаков проблем. Како треба да реагира родителот, како треба да реагира наставникот доколку ги забележи овие промени кај детето? Треба да се реагира, не треба да се игнорира и не треба да важи изреката ајде деца се ќе помине. Значи, треба да се адресира, да му се даде на детето простор без паника, без напнатост, без притисок, значи да му се даде простор да го изрази тоа што му се случувало во еден безбеден сетинг и од страна на родителот и од страна на наставникот, да нема осуда, во никој случај да нема ти сигурно си допринел за тоа да се случува, односно каде булираното дете има тешкотијата да се сноси со тоа што му се случува, уште да доживее, па замислете како се чувствува и обвинување од страна на префрлање на одговорност или па можеби дури дополнително чувство на вина. И ова е многу важно, зошто? Затоа што во принцип дури и голем број од случаите на булинг остануваат непријавени, токму од тој срам или можеби од страв од реакцијата на родителот или можеби и на наставникот и секако тука е и стравот од тоа да не булингот се влоши доколку дознае
детето или групата што го булира да не продолжи, односно доста често се сретнува дека има едно неверување во системот дека таа работа може да се разреши и тоа однесување да прекине и детето да биде заштитено, што значи токму тоа треба да му се понуди и тоа треба да потрае еден период со цел да се репарира таа падната самодоверба и да се репарираат и да се истретираат сите тие емоционални потешкоти и случувања кои што се последица на булингот. Кои се причините за едно дете да врши булинг? Причините може да бидат многу. Булингот е у суштина агресивно однесување, недостиг на почит, недостиг на емпатија, може би ниска самодоверба кај детето кое булира, па се обидува да ја искомпензира со насилничко наметнување на моќ и доминација врз другото дете. Исто така многу често знае да биде и едно имитирано однесување, значи сепак тоа е некаде научено однесување, кое што за жал се префрла и се исполјава на други деца. Меѓутоа, треба да се има разбирање и за децата кои што се ете така го извршуваат тоа однесување, секогаш треба да се обиде дали наставникот, дали родителот, дали стручниот тим да ја види причината, да ја детектира етиологијата. Зошто? Затоа што некогаш може би да биде во позадината и некое психолошко расстройство, може би почеток на некоја ментална болест. Ме разбирате што значи? Треба да се адресираат и убаво да се направи проценка што е тоа што го тера детето да извршува булинг и секако да се истретира. Тоа не значи одобровување или прифаќање на тоа што го прави. Секако дека би имало поставување на јасни граници, меѓутоа како што жртвата на булингот заслужува третман, секако и на тој што го извршува булингот, значи му треба и третман, и внимание, и работа, со цел да се адресираат и да се пополнат тие работи кои што не достигаат во личноста на тоа дете кое што го извршува булингот. Така. Всушност, денеска ја поставивме ние оваа тема во Добро утро секое утро на Алфа телевизија, поведени од она вирално што се распространи низ целиот свет, видео кој што ни доаѓа од другата страна на планетата, од Австралија. Значи, мајката сподели јавно дека нејзиното дете е жртва на булинг и како тоа реагира. Тоа навистина мислам дека ги вознемири речиси сите што имаат чувства. Па ќе речам дали е ова добро, дали треба родителот, старателот, дали треба да се зборува јавно, гласно, да се споделува и да се кажува овој проблем? Видете, дека треба да се зборува јавно за булингот и последиците од истото, апсолутно треба. А личен е изборот на родителот дали тоа ќе го прави на индивидуално ниво или не. Меѓутоа, дека ова е така наречено жешка тема која што не само од сега, веќе последниве години се забележува дека дури више ги поминува сите граници тоа насилничко однесување, што значи дека и тој емоционален и социјален булинг веќе најдоминантен е тој физички булинг, односно веќе доаѓа до израз една деструктивна агресивност која што во некој случај слушавме во овие години дека дури завршува и со смртен ишод и со тешки физички последици. Тоа треба да се адресира. Треба да работат и родителите со сопствените деца, да се направи таа превенција, односно да се вметнуваат континуирано тие морални вредности на емпатија, односно препознавање на тугите чувства. Секое дете и секој возрастен треба да ги знае ефектите на булинг, да се развива емпатијата, да се развива тимската игра и тимската дружба, децата да научат што значи другарство, да се подобруваат комуникативните вештини, да се подобруваат вештините на разрешување на конфликт, а секако тоа е задача на сите нас, вклучително и стручните лица, вклучително и важна е улогата и на училиштата. Јас предлагам и имам на идеја да се овие работи кои што ги зборувавме за вметнување на тие вредности покрај гласност на родители, можеби испраќање на пораки, можеби некоја национална кампања која што ќе биде јавна, сепак да се вметне во курикулумот, во образованието, дали тоа ќе биде предмет, дали тоа ќе биде секција, значи не сум експерт за образование,
има други експерти кои што ќе си ја најдат нели најдобрата опција за да се пренесат тие работи кои што на децата им не достигаат. Тука спаѓа и безбедното користење на технологијата, односно проценка, балансирана употреба, небалансирана, кој е изборот на содржините, односно едно здраво културно однесување на социјалните медиуми и социјалните мрежи, затоа што многу често е присутен и сајбербулингот, што значи сето модерен булинг. Апсолутно, меѓутоа е многу застапен и тоа е тој булинг кој што е дури можеби еден од потешките за контролирање, бидејќи не може да се спречи, кој што ќе постира на социјалните мрежи и каков ефект тоа ќе даде на лицето кое што е булирано. Така да дефинитивно треба нешто да се направи во правец на вметнување на тие потребни вредности, емпатија, емоционална интелигенција, соработка, тимска игра, да се направи школите, училиштата да направат евалуација, да направат истражувања, која деленија најчесто тоа се случува, дали е група, дали се случува на индивидуално ниво, во која форма, да се понудат од друга страна па активности кои што ќе прават позитивна идентификација на децата и припадност во позитивни групи кои што ќе бидат за нив конструктивни и така мешајки се ќе го создава тоа другарство и многу важно, како што го спомнавте видеото, значи во тоа видео праќа порака. Децата мора да се научат на човеколюбие и на прифаќање на различност. Ние сме сите различни во нешто. Булингот, во позадината на булингот често има да станува збор за медицинска состојба. Може би некое дете без родители, или може би некое дете или адолесцент има има сексуална конфузија, или може би има различна сексуална ориентација и сето тоа се јавува во позадината на булингот и предизвикува страшни последици кај децата и децата мора да научат да почитуваат различност. Можеби тоа ќе биде расна или верска различност, било каква различност, треба да се научат на почит и кон авторитетите и на почит кон соучениците.